Општините да поведат поголема сметка за проблемите на ромите, бара Советот на Европа. Можем да истакнам дека најголемиот дел од проблемите се однесуваат во делот на урбанизамот, тоа е инфраструктурата, во делот на домувањето, исто така се соочуваме со голем број на проблеми во делот на вработувањето, образованието, здравството и така натаму. Во насока на решавање на дел од проблемите на ромската заедница, денес во Штип се одржа информативен состанок на тема промовирање на добро управување и зајакнување на ромите на локално ниво. Чекорите во рамките на оваа методологија е да се формира ваквото тело од страна на општината, од раководителите на оделение и сектор, и оние лица кои што можат да помогнат во овој процес и други институции на локално ниво, а она што е важно исто така е да овие проблеми кои што ги има самата заедница, заедно со локалната акциона група, да можат да ги решаваат потребите и проблемите кои што ги има ромската заедница. Проблемите со кои се соочуваат ромите генерално се исти во сите општини во регионот, па и во државата. Поттука и нивното решавање треба да биде координирано. Со тоа што како главна цел на оваа програма е да промовира добро владење на единиците на локална самоуправа и да ги зајакне капацитетите на ромската заедница во Република Македонија. Истата програма официјално се лансираше претходниот месец, тоест на 19.3. март во Holiday Inn, каде што 12 градоначалници подпиша официјален трипартитен договор помеѓу Советот на Европа, Министерството за труд и социјална политика како национален координатор на програмата и градоначалниците. Инаку за досегашниот ангажман во решавање на проблемите на ромската заедница во општината, штипскиот градоначалник Благој Бочварски од страна на Европскиот парламент беше избран за најпријателски ромски градоначалник.